По завршувањето на надпреварот од 26-то коло, Мала Ајкс Шкендија, Штипени понесува жалба во врска со фалсификувана легитимација од страна на Шкендија. Денес се донесе и конечната одлука која е во корист на Мала Ајкс, каде што стои дека Мала Ајкс службено го доби надпреварот против Шкендија. Со оваа одлука, екипата на Шкендија има 25 бола, додека Мала Ајкс има 28. Во последното коло, Шкендија се соочува со шампионот Железарец. Резултатот од овој надпревар нема никакво значење, затоа што веќе од следната година Шкендија го напушта елитното фудбал друштво. По одигрувањето на последното 27 коло, ќе се знае и официјално кој ќе игра бараш надпревар против екипата на ЦИКО.